Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Од она што можеше да се чуе како предлог на владата за експерти кои ќе бидат членови во работната група намената за уставни измени, доминира цврстиот впечаток дека овие лица најверојатно се експерти за се, освен за устав и уставно право. Во самиот состав може да се забележи една константа на кадри кои гравитираат околу владеачката ДУИ од една страна и резервната СДС од друга страна. Откако голем број на професори одбија да бидат дел од ова, затоа што јасно кажаа дека не се согласуваат да бидат дел од група за која пред се нема консензус, а со самото тоа и нема цел, имаме ваков разнолик состав. Имено, од Универзитетот Кирил и Методи, професорката Ана Чупеска е професор по политички науки, а не правник. На листата и професор по меѓународно право Елена Михајлова. Буквално нема ниту еден професор од катедрата по уставно право на Универзитетот Кирил и Методи, кој во моментов има 7 професори. Беса Арифи е професор по кривично право и сестра на поранешната градоначалничка на Тетово и висок функционер на ДУИ Теута Арифи. Потоа професор Јагода Митревска, политиколог, која ги следала претежно изборите и партиските процеси, а во едно интервју нагласува дека имала директно искуство од наблюдување на изборните кампањи во Руската Федерација. Воедно политички активна била во Обединети за Македонија. Професор Марија Пандевска од Институтот за национална историја. Колку власта немала избор покажува и враќањето од пензија на родители на партиски функционери и активисти, како што е примерот со Бранко Наумовски, татко на поранешниот градоначалник на Ѓорче Петров, Александар Наумовски од редовите на СДСМ. На листата експерти по мерка на СДСМ и Сали Мурати, поранешен председател на Уставниот суд, кој ги зголеми платите на судиите и тогаш изјави дека ваков чекор е потребен под изговор дека судиите се гладни. Почитувани граѓани, и во овој состав на работната група уште еднаш се потврдува и се покажува дека СДСМ и ДУИ немаат поддршка за политиките кои ги спроведуваат. Ниту експертите, професорите и стручната јавност не сакаат да си го оцрнуваат кредибилитетот кој го имаат во општеството со учество во процеси за кои нема национален консензус. Ви благодарам.